Здравейте в моето ново видео. Днес пък снимаме Brawl Stars, като ще видите го добих. То стигна до 3000 трофеи и така. И то... Не вярвам никъде да писам. 2000 трофеи, видите го поминахме. Види, Брок. А после Dynamic и накрай готови бо. Значи, добро. Значи, ги бралери тако ги имам. Рико, аз ранг 7. Сакам да го отидам на ранг. На ранг 10, защо сакам да го купам. Сакай ви кажам кой скин. Овой. За 2500 имам 1900. Така да, я. Може би ги го купим, може би не. Значи... Fala. Shelly no 18. E ona me é a primeira. Então me power 7, então ela pode me dar. Né, desta brisa do dogão star power. Така, да, я. Значи, айде да изиграм шоудаун со бон. Така, да. Ето ми е ранг 10, фала. Хай со Рико да изиграме, ако може да бъдем... Имам ранг 9, ранг 10, тека добиваме тия 2000. Кога имаме Old Code и кога имаме овой Бул. Кога купам скинот за него дефинитивно некой ден. Само не знам кой. Некой ден топосто ќе го купам. Не знам сега дали во ова видео или не, але ќе видим. Има време. Не, крај. Значи... Ако да се тргнеме, ака. Морт... Пис. Значи... Убегам. И... Опа, готово. Кај Мортис? Абе, види како се крие таа Мортис. Ау. А Мортис сега дойде, а? Сега ти так надо даш. Ешто мала се кај кликнам супер атак тут. Дай да ја би! Не добивам од ова ако го пукам. Така. Взем супер атак само сакам. Енче. То, супер атакт. То. Айде. Ама се крие, види, ама се крие. Айде, та пальце. Опа. Дери. Оби, не имам без. Трето место. Плюс 7, значи на ранг 8. Значи отваряме бокс. Здрасти, го отворимо. Нищо, я мисля в бралер. То бонус, плюс 10 геймове. То! Имам 20 гейма. И сега сакам да купаме нещо. Ай погодата што? Значи сакам да купам токен даблерс. Ако нема. Ля... И ако сакам да купам токен даблерс за 12 гейма, за 19 гейма имаше... Ай... Не, бе, купираме за рукта кога. Бара скин.
тега ќе идеме на Brawl да видиме. Или футбол. И после направи чај. Hello, ти биби. Види биби што игра. Види. Чекай, ако аз... Няма да взем тупката, ой, не казваме. О, види Дарил, може да дай гол. Опа, биби го скина. Идам. То, айде, гол! Се радвам ка на стадион дам се много на светско првенство. Биби е готова. Риб, биби. Може и риб, не. Може и риб, мата 1, 2, 3, 4. Ля, ля, готова. Ла, вау. Оп, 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 оп. Ау, ау. И... И рип Джеси, и рип Биби, и рип Сите. Леле, ой, може не да е гол. Опа, се да много. Не за тоа да го добивам на 40,000 трофеи. Дека... Ай, мата чу... Опа, готов се. О! Не, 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 нема, нема, нема да се рип. Не, нема, не, ја губив него. Нема веза. Valjda ka se ispoti to, a zašto? Čekam se ti kupam toke dubleri, ali nema veze. Kaj si ga kupam skinut za webu. Znači, ne znam da li v ovaj epizod ili v druga nekoja, ali ga go kupam skinut. Inače, ostavite like ako vi se sviđa Brawl Stars. Iako sakate da kupam neko afar. Кога мега боксу има, добри? Али не има на мисли. Ео, ес, ео. Тој ќе му убија дефинитивно. И Пайпер! Одлично. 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 Не, не. Не е супер ова, е одлично. Ако не му убијаца, ја не знам кога. Значи, бегај. Добро, никад, излага, никад не морам играт, пошто се не морам. И на таму има некој... Ева, Пайпер! Пипер, дојди! Ах, Пайперче! Не! Вау! Вау! Оп, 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 тик, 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 тик! Тик! Тики барли, кога ми дојат од близко се опримо, можам да ги... Не, ми биха во тик. Тошес! Немаш една плеагин? Или... Ова... Повторно? Што само тикови играат? Дај ми го Барли. Да го вземам пример Барли до мене за тога кога е наја. Нема да го ищи само от пат Барли. Ево тик, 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 тик. Ке изиграм уже три парти? Ја ли ти играм уше? Просто три ки играм уше. Не чеки да ме три плејаги. Значи... Знам еден начин, а тоа се криеме цело време. Ама ние тој начин нема да го правиме, пошто нема да биде интересно. Ако не биде интересно, нема да биде интересно. За да... Иначе, ако ви се спидеш оно видео за како да ме научам да зимнете Майнкрафт, преживување, оставете лайк, оставете и субскрайб.
Оставете и двойница. Оставете и све. Оставете и... Значи... Ако сакате епизода на Майнкрафт, например втора епизода, като снимаме нормално само, вие оставяте лайк. Поко, Поко, дой. Ай, Поко. Ай, Поко. Можем да те убивам тебе. А, не. Ай, Френк, ако ми дай готов съм. Добре, не ми дай мене. Айде, айде, уби го, уби го. А да, лаже, играва и све. Не. Значи, ще последната партия за денеска. Yeah. Значи сега... Утре вали... Не, или да. Или не. Не знам дали денес да снимам две епизоди, къде што ке го отварам, ке го купувам тој чоп. Не мега боксови, току тој скинат за бул. Не знам дали сега или... Аааа, сега, не. Не, не, ќе видиме. А, код кине. Ја имам 20 рам за тоа, како да код. Не може. Сори, али не. Ама кодата най-лесно да накачиш. Добро, ай ке пробваш. Да накачиме бар на, бар на 19-ти. Еме, в ова е епизода на 19-ти, во другата на 20-ти. Значи, бар на 19-ти. Значи... Значи, много яка Шели. Ако знаеш да играш со неа, ако не ич не, яка само да покринка. Значи, добро, сега ќе се и криеме меѓу тука, па после ќе губиме некој детектив, па после вака така. Ео, Примо нека дој. Значи, Шели е најдобра за Примо, доктор. Хоп. Ево, Рико тука. Айде, айде, айде. Ти ви се чува. И сега ке дуа, защо дори... Мислеше да какво те грава. Айде, дуа. О, ево Примо, е тука е Рико. А! Вега, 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 Примо. Не! Па како не ми пука на него тука? Да, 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 Примо. Чекай, ка се го сменам со Примо, малце. Ама не, он ме не знае, така не може шанс тука. Значи... Тоа беше тоа за ово видео. Ако ви се свидеше, оставете лайк, оставете шер и субскрайб. А ние се гледаме во наредното видео. Чао!